26. 26. Во природа. Во природа. Ја гледаш ли кулата таму? Ја гледаш ли кулата таму? Ја гледаш ли планината таму? Ја гледаш ли планината таму? Го гледаш ли селото таму? Го гледаш ли селото таму? Ја гледаш ли реката таму? Ја гледаш ли реката таму? Го гледаш ли мостот таму? Го гледаш ли мостот таму? Го гледаш ли езерото таму? Го гледаш ли езерото таму? Таа птица таму ми се допаѓа. Таа птица таму ми се допаѓа. Тоа дрво таму ми се допаѓа. Тоа дрво таму ми се допаѓа. Тој камен овде ми се допаѓа. Тој камен овде ми се допаѓа. Тој парк таму ми се допаѓа. Тој парк таму ми се допаѓа. Таа градина таму ми се допаѓа. Таа градина таму ми се допаѓа. Тоа цвеќе овде ми се допаѓа. Тоа цвеќе овде ми се допаѓа. Мислам дека ова е убаво. Мислам дека ова е убаво. Мислам дека ова е интересно. Мислам дека ова е интересно. Мислам дека ова е прекрасно. Мислам дека ова е прекрасно. Мислам дека ова е грдо. Мислам дека ова е грдо. Мислам дека ова е досадно. Мислам дека ова е досадно. Мислам дека ова е ужасно. Мислам дека ова е ужасно.